Драги мои, здраво си! Новата година направя, знам дека нежиното доаѓање на сите има много здраве. Е да ги е, и овие екипени за опарка се собраја на новогодишен бал да направо треше. Три дни и три ноќи вече се договараат на чином дека ќе пак се треше. Што се случи, Калин среќе овие господа и дами, слушнете ги на мома, па ќе се уверите пак. Приятели, нема веќе време што да се рече. Новата година е направо, па е времето много бъде се. Стройна и дека како бреда, за не ми можела на нашия новогодишен бал да бидам приступка принцеза. Малко си стара за тоа, но ако сака жили си принцеза малко, тогаш тя с нами по метка ще бидам камера, сака си мило на елегантен лук. Доста ти беше между нас като пусни си гост. Що сака да бидете си жили стал, сак на бал ще бидам по-друг и да живал. Секој за себе си има дар, ако долго е много отличество и да се не отредина сад. Трата си го бранута, то и аз Бог, што са да били, само не и Бог. А што ќе би за нас, не знам, но мало си видам. Може да е најдома, ја не се да видам. Доста бега си се крие по секој дрънде, може ли пријатели на ја да видам срънчите? Иако има и нерави магари, не само така се тръпима да срещам селени, сигурно се мислам дека желбата ти е супер брат. Е тоа ти го гарантирам, че мой спуш бас. А я што да видам, не знам ни сама, ще останам ваква трикатна дама. Вице по-маме, редини, родни, родни, сите си обрате маски во супер сил, но я съм балът. Ще одам, ако ми донесе даже по-колуб. Одлично, приятели, се ви е подмета. Знаете, тя смеѓу вас сумна и умната звезда. Затоа ќе ви видам и водителка и режисерка. Се ви да пише чук, не една мудра изрека бака дек. У нас за смета не излегува истина пак. Ето што е греше и чува разбирала. Кој би дозволи од купелите да излегува? Дајде сите пак да се вратите во ми, гелите си со гелби. Тоа ако фамилија но не си изполнува не, само дедо мрак. А бъдето се случи тоа, вие можете само да си изполнувате. А без дедо мрак, за дял ке нема бак. Бранките, закупки и котките отзад на вънес. На Постанов. Не гледај го ти него, то е голем, ти ќе ми носиш негови печери. Ти се тата, тата и еден, ете, нема празни. Кога треба да се купи нещо, осъм позвалето, ване е најмал. Никола е најмал, ни најмал. Па, той треба да оди, во, или кога треба да се оди во кино на тупо си натрва, и да се остане. Колото да се добила филм на телевизија, ване се Никола треба да се вземе отворено да отвора се. Си желам да се морам полнега. Я скоро да си се. Вече лоска година на сите. И аз одам. Ей, Свико, високо го знам. Не, не е дривето, тата се знае. Тата не, аз не знам ни, да аз не сум одам. А у нас да се помер.
Thank you.